Dragi bracia, cu agoprașale în Alia, radiallahu anhu. Alia, radiallahu anhu. Ja spune să sunt menul, că am 10 knjigi, 2 kurani, na kraj sakam da gi podelam zoni koji će me prata, inshallah o teala. Go prašale na Alija radijallahu anhu, koji ajet je najpoveće nadežen v Allahova knjiga? Kuran je objavljen za 20 godine. Vo njegu ima 6236 ajeti. Koji ajet vo Kuran dava neko će nadež? Vidi, čovjek od 80 godine ima nadež. Seko ima nadež. Se umира, ама надежта последна умира. Кој ајет во Куран дава најголема надеж? Алија ради Аллаху ангу рекол, وَلَسَوْفَ يُتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَ. Ајетот во сура Духа, каде Аллах вели, и наскоро ќе ти дадеме тебе, Мухаммеде, за да бидеш задоволен. Па Мухаммед, саллаллаху алейхи васелем, нема да биде задоволен, се додека и последниот од овој умет не влезе во дженет. Значи нема човек кој посведочи ла илаха илла нова земја, а Мухамед саллаллаху алейхи ва селем да не прави шефаат на судниот ден и да посака сите ние да одиме во дженет. Се додека се задоволи. И тоа е нај ајет со најголем надеж. Кој ни дава то знаење дека за да биде Аллах задоволен на судниот ден со нас, Аллах за оджелле преку шефаатот на пејгамбер ќе ни ги прости наши гревови. Затоа го молам Аллах да биде задоволен од нас и да биде задоволен Расулуллах саллаллаху алейхи ва селем, бидејќи тој ме поучи како да газиме на оваа земја. Тој не поучи како да кланяме. Тој не поучи како да се почитуваме еден на друг. Ако си стар човек, пејгамбер ни рече, мен нам јахтерин, кебирина, фелеј се мина, кој не го почитува нашиот стар човек, не од нас. Ако си мајка, пејгамбер реко, фе ин, фел зем, фе ин, нел дженнете, ин дарич нејха, почитува ја мајка ти, бидејќи дженнето те кај незината нога. Ако си сопруга, пејгамбер са Аллаху, а нихво селем реко, мен разека Аллаху им раат салиха, фекат истакмеле шатру дин, кому Аллах му даде аирија жена, кому Аллах му даде аирија жена, тој пола вера ја сочувал. Нека се труди да ја чува уште втората половина. Ако си черка, глазе тебе, рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем, кому Аллах даде една, две или три черки, кунна леху хиджаба минан нар. И ги воспита тие черки, ги омажи на право место, тие на судниот ден ќе му бидат препрека, бариера, заштита од џехенемскиот огнен. Ако си младиш, блазе тебе. Блазе тебе, рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем, сабату нузиллухум Аллаху фи зилли йома ла зилле илла зиллум, ва закара минхум ва шаббун нешаа фи ибадатиллах. Седум групи Аллах ќе ги стави во сенка на судниот ден, кога нема да има друга сенка. И еден од нив е ва шаббун, и младич кој започнал во Аллахова вера. Неше фе ибадетиллах, започнал да му служи, да му робува на Аллах за оджелле. Па зарем овој човек не заслужува да се сака? За секој од нас ни го дал правото. Ако си учен човек, рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем, мен лам јари хака лалимина фе лејсе мина, кој не го почитува нашиот учен човек, тој не од нас. Било да е ođа, било да е доктор, било да е учител, било да е професор, било да е доктор, тој е наш учен човек. Ако не го почитуваш, не припадиш од нашите родови. Драги браќа, овој човек заслужува да се сака. И затоа, ние ќе спомнеме неколку чекори како да го дочекаме Рамазан Шериф. Прво, драги браќа, мораме да спомнеме три благодети кои, за жал, не сме свесни за нив. Вели Јусуф, ученик на Абу Ханифе, рахимахуллах, рекол, Роусу нијам селафа. Три работи се главни благодети на човек. И ќе ви кажам зошто. Три работи се голем благодет. Дар од Аллах. Види, ти што си слеп, ти знаеш колку значат очиве што гледаат. Ти што си нем, ти знаеш што значи уста да зборува. Ти што си жив, знаеш што значи да... Оно што е умрен.
Ти кој си болен, знаеш што значи да бидеш здрав. Ние додека сме здрави, не сме свесни. Додека сме живи, не сме свесни. Дека го имаме исламот, не сме свесни. Вели имам Ебу Јусуф, ученик Ебу Ханифе, три работи се главни благодети на дунјава и секогаш. Прво, е ислам. Валлахи, нема поголем дар и поголема благодет да бидеш муслиман. Ел ислам, да имаш ислам во тебе. Ама не само ислам на уста, не само ислам во лична карта, туку ислам во живот. И кажувам, валлахи, билахи, таллахи, Аллах ме е сведок и мелеци. И вие сте сведоци. Сношти доаѓа една жена со солзи на очи кај мене. Со незиниот маш, солзи на очи. Валлахи гласот не можеше да и излезе од толку што беше загушен од плачење. Значи, ако е превише расплакан, ги потрошил батерии, енергија и... Аќа, те лјутам, тави, те ују, се кам ме бурим, проблеми на албански. Оќа, те молам да дојдам, имам голема мака со мажот. Кам повели, навечер, касно. И кам маж ми, сите пари што ги имаше, отиде во хладилница, во коскарница, ги потроши сите пари. Нема почит ни од невеста, нема почит ни од мене, нема почит ни од синови. Зошто? Па нема ислам. Па исламот не научи да се наоѓаме во џамија, не во кладилница, драги браќа. Тие фамилии кои имаат дома коцкари, тие знаат каква мака имаат. Аллах ти молесни. Валлахи каква мака имаат тие коцкари, тие куќи со такви коцкари дома, со тие алкохоличари, они кои го газат исламот, они кои валкаат верата, да не сломорим на кожа валлахи. Валлахи, ако сакате среќа, единствено само во ислам. Ние сме, запамтете го во избор од мене и памтете го секогаш. Ние сме како семе. Семе во амбар. Исламот е земја. Ова семе треба да влезе во земјата, која ќе влезе во земјата и тогаш ќе почне да пушта корења и ќе почне да дава плодови. Ние сме сега само семе. Сакаме да има плод во нас, сакаме да има љубов меѓу нас, да се сакаме. Сакаш да имаш дома жена што ќе те почитува? Сакаш да имаш дома син кој ќе се грижи за тебе? Сакаш да имаш снаа која ќе те почитува? Тогаш влези во ислам. Кога ќе влеземе во ислам, како тоа семе влезе во земја, само кога ќе влезе во земја ќе даде плод. И ние исто така. Кога ќе влеземе во ислам, тогаш сме живи. Истеджибу лиллахи ва лиррасули иза даакум лима јухјикум. Одзвите се на Аллах. Одзвите се на пејгамберот негов. Ако сакате да бидете живи. Во спротивно, вие сте умрени. Метхар лази јаткур Аллах, ва лази ла јаткур Аллах, ке метхар лхајји ва лмејит. Рекол пејгамбер со селем. Оној кој го спомнува Аллах и оној кој не го спомнува Аллах е како живиот и умрениот. Значи, најголем дар за нас е ислам, драги браќа. Валлахи, немој да го продавате ислам. Немо да се спрамите да речете дека сте муслимани. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَ إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Зарем има подобар говор од оној? وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَ إِلَى اللَّهِ. Од оној кој повикува во Аллах и прави добри дела и вери јас сум муслиман. Јас сум муслиман, предаден на Аллах. Болен си, предади се на Аллах. Не упате се, побаре упасло од Аллах. Значи, исламот, драги браќа, е најголем благодет кој имаме. И тој ислам е комплетиран. Нема прашање во него, а да не решено. Сакаш додиш во веце, валлахи исламот те учи како додиш во веце. Пред да влезеш во веце, да речеш, еуду билла минел хубси вал хабарис. И да влезеш со лева нога, која ќе излезеш, дидеш со десна нога и да речеш гуфранек. Исламот те учи и кога ќе легнеш со жена да спиеш, дека имаш вредно дело, имаш сева и награда. Рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, ва фи буд'и ахадикум садака. И кога човек ќе легне навечер со жена да спие, има садака, има добро дело, има награда кај Аллах. Рекол Боже пејгамбер, човек да спие со жена има садака, да. А замисли да спие со туѓа жена. Да нема грев, има грев. Така со своја жена има сева. Значи, драги браќа, исламот е најголем благодет. Втор најголем благодет, драги браќа, е здравјето.
Zdravjeto, vallahi, veli Abdullah ibn Umar, kallama kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadu rabbahu. Vika retko pejgamber da ne pravil dova na Allah. Postojano, i na utro i na večer. Allahumma inni as'aluka al-afwa wa al-afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Seko je utro i na večer pejgamber pravil dova na Allah. Allah te molim da mi podari zdravlje. Vidite, ako nema zdravlje, ne je blago ni dunja, ne se blagi ni pare, ne se blagi ni djeca. Ja često pati kažu vam, koga Ibrahim Tatlises, vo njegovo šou, Ibo šou, u Turcija, kažu vam, bil vo posjeta ka nekoj Sabanđi. Sabanđi, to je čovjek vo Turcija. 120.000 vrabotenje. Samo si, 120.000 vrabotenje. И кому стави пред него софа, трпе за јадење, букава, од се и се што. Земи да јадеш, јасах трп, не можам, харам, не можам. Што имам триглицериди, имам шечер, имам ова, имам тоа, маслоти, не можам да јадам. 120.000 вработени. Што јаде? Дробец, викаат во струга. Што е дробец? Значи, взема пример кисело млеко или млеко, и леп, и го троши, и јаде млеко и тоа. Зошто? Аллах ти дал 120.000 вработени. Аллах ти дал милиарди, ама ако нема здравје, ти вреди нешто. Затоа, после исламот, најголем дар е да имаме здравје. И да го молим Аллах да ни даде здравје во нас, во фамилија, во деца, во сите. И на крајот, драги браќа, најголем благодет, покрај овие два, третиот благодет е, драги браќа, да влеземе во дженет, иншаллаху таала, и да го видиме нашиот Господар, Аллах субханаху ва таала. Тоа е најголема нешто, драги браќа. Аллах во Куран вели: "Ва ридвану мина Аллахи акбар." И Аллаховото задоволство е најголемо. Аллаховото задоволство е најголемо. Видете сега вечер на токму за вас што се однесува. Аллах Азза ва Джелле има мелеки кои шетаат по земјава. И тие мелеци бараат джемат, бараат лица, мака кои седнале заради Аллах, не за дуњаму, не за некој интерес. И тие луѓе дошле во Аллахова куќа за Аллах. Аллах им вели на мелеци. О мелеци, ушхиттукум, бидете следоци о мелеки. Хум каумун ла јашка бихен джелисум. Тие се луѓе кои никој нема да биде несречен. На овие луѓе Аллах ќе им даде среќа во душа. Нови луѓе Аллах ќе им даде рахатук. Нови луѓе вечер ако чуват вечер да легнат, да спијат. Тие ќе имаат поинаков поглед за дунјалуков. Поинако ќе гледа својот комшија, поинако ќе гледа својата сопруга, поинако ќе гледа својот комшија. О, мелеки, бидете сведоци. Енни кад гафарту лехум, им ги прости нивните гревови, им ги замени нивните лоши во добри дела. И моето задоволство го имам спуштено на тие луѓе, а вие сте тие, драги браќа. Аллах да биде задоволен од сите нас. Иншааллаху таала. Ако ви сте досадни, само почнете да кашляте и мрдате, ја ќе прекинам иншаллаху таала. Прво, драги браќа, пред да почне Рамазан, мора да направиме ние сврста одлука дека сакаме да постиме Рамазан. Чист нијет. Верувајте, ако имате нијет искрен, Аллах, каква да е тешка работа, Аллах ќе ви ја олесни. Многу е важен нијетот, драги браќа. Видете, сега ќе ви кажам, човек може да направи многу дела, ама ако не се искрени во Аллахи, во Куран вели وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. И тие правеа, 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 се трудеа, дојдоа, меѓутоа нивните дела ги направивме пепел и прашина, неуду биллах. Послушате овој пример внимателно. Позајмете ми ги вашите срца и вашите души. И вашите уши, овде ко со мене. Имаше еден човек, се викаше Абу Насар Сајад. Абу Насар Сајад значи, Сајад значи риболовец. И тој паднал во голема сиромаштија. Дури сакал куќа да продаде. Излегол по улица да најде некој продавач, нема три дена, жена и дете не му каснале ништо. И се бара човек да продаде куќа, да земе нешто, да земе, ако имал куќа со три соби, да земе куќа од една соба, само да има да јавни за пиење. Валлахи, ми не сме свесни, драги браќа. Што значи да имаш да јадеш, да пиеш? Дали некој пат сосетил гладен? Дали некој пат сосетил да имаш во джеб пари? Каква е таа мака и како те е зор?
И овој човек излегол да проде куќа, која го светнува Ахмет ел Мискин, еден човек, кажеш ми, рече, ја продавам куќа. Зошто да продаш куќа? Не можам. Немам што да јадам, што да пијам. Жена и деца гладни. Аллах им даде, иншалла, храна на нашите браќа и муслимани во Гази, во Палестина, во Аллах. Бери, немој да продаваш. Ајде со мене, рече. Каде? Ајде со мене, рече. И одат по пат, одат покрај река Еуфрат, ловат риба, вели, оди продаја рибава. И купи храна. Оди ја продава рибава и зема еден леп, леп во натре сладко. Лепше, корка. И оди по пат радосен, де однесе на жена, да јаде, да пие, со дете, ај жена може да те разбере. Ма дете те разбере. Деца, дали разбира дека ти имаш пари, немаш пари? И вика, одам по пат, со радосен, че однесам дома парче леп. И вика, која гледам една жена со бебе во раце. О, види тоа сега, сега. Види се каде испитот, драги браќа. Испитот каде е? Жена со бебе. Вика, о, а, Ебу Насар. О, Ебу Насар. Во име на Аллах те молам. За ова јетимче, дај му корка леп да касне. Ја вика, како да му давам? Дома ме чека жена со дете, два дена, три дена, не касне леп. Вика, како нешто од небо да се спушти. Ја сега, сакам да направам добро дело, ама вамо, ми е страв како ќе одам дома без ништо. И вика, Аллах ми го отвори срце, ова е многу важно. Аллах ти го отвори срце, да го сакаш езанот, да ја сакаш джамијата, да ги сакаш учените луѓе, да ги сакаш ближните, да ги сакаш добрите луѓе. И вика, јас, бисмиллах, му го дадав. Вика, мајката почна да плаче од радост, а пак детето да се смее и да ја зеде таа корка леп да јаде. Аллах да ти ги прости гревовите јави насад. Аллах те чува од лошо. И вика, заминав. Одам, вика, ама сега не одам дома. Како ќе одам празен? Видите, Аллах, што прави во тој момент. Во тој момент, драги браќа, вика ден човек, каде е бун Насар, каде е бун Насар, каде е бун Насар? Дошол ден човек од Хоросан, од Иран. Дошол човек од Иран. Те бара тебе. Еве сум, тука сум. Рече, твојот татко му дал пари да тргуваа бизнес. 30.000 дирхеми. Тоа било огромно богатство. Тргнал бизнесот, татко му тој починал и сега овој човек дошол да ги врати парите. 30.000! Рече, бурум, овие се аманет од татко ти 30.000. Е, вика, толку се израдува, вика. Одма решив да делам садака, да правам джамии, да помагам на сиромаштија. На таа жена и на тој јетим, секоја година јадење, пиење. Ама слушате се, драги браќа, една вечер спијам и гледам како кеннама камет или кијамет, како да дошол кијамет. И ка ставете ги, мерете ги делата негови, мерете ги делата негови. И мерат. Меѓутоа, лошите дела повеќе од добрите. Ја правено джамија, не тежи джамија. Помагано јетими, не тежат. Помагано улици, не тежат. Помагано... Еден вика, дали има уште добри дела? И вика, го донеса тоа парче лепа. Така, го донеса тоа парче леп, так вагата? Рамномерно. Вагата рамномерно. Рече, дайте уште, нема ништо. Рече, солзите. Солзите од старицата и на смевката од детето, поставете ги на вага. Дали може да се мери вага? На вага да се мера солзи? Може да Аллахи. Како стави рече на смевката и сосите и претежнаа. Реков, извинете, хало, чинете, но мене не ми е јасна ситуацијава. Јас имам толку дела направени, не теже, ова тежеше. Рече, бидејќи за секое дело што го имаш правено, имала некоја скриена страст. Си правил джамија, е, личува да речат, машала направил голема джамија. Си направил пат, а машала. Единствено во живот што си го направил искрено, чисто, заради Аллах, било таа корка леп и само таа корка леп те спасува на судниот ден. Гледате, драги браќа, го прашале на Шибли, еден голем алим Шибли. Му рекле, Шибли, учени негов, тој учител. Ка Шибли, мада фаала раббуке ма, што направи Аллах со тебе како умре? Откако ти пресели на хлеб, што направи Аллах со тебе? Рече ми прости, а сигурно ти простил поради твојата наука. Сигурно поради твојот многу голем намаз? Не. Сигурно поради тоа што одеш од место во место да учиш? Не.
Sigură прави твоята садака. Не. Е, добро беше ли? Со што те спаси Аллах на судни ден? Рече, Аллах ме спаси, бидејќи една студена ноќ. Запамтите се ова. Една студена ноќ. Одев по улиците во Багдад и видов маче, маче, мала мачка, маче како се тресе. Ми падна жална душа. Отидов го земав. Ја очистив со пешки. Земав малце млеко и дадов. Аллах за оджелле. Заради тоа ситно дело, меѓутоа кај Аллах големо, Аллах за оджелле ме стави во џанет. Ние не знаме кој е добро дело, драги брача, че не однесе во џанет. Затоа, искреност. Послушайте го овој пример, мора малце побрзо бидејќи тема е широка. Драги брача, гледайте како биле првите муслимани. Меслеме Ибн Абдулменик. Тој беше командант на мусулманска војска. Треба да освојат една тврдина на византијска војска. Византијци во тврдина и ги гаѓаат од горе на муслимани. Византијци во тврдина и ги гаѓаат од горе на мусулманска војска. Мусулманска војска се обидува, се труди да ги освои, да освои тврдината, не може. И преку ноќ еден муслиман, еден војник, зема шамлија и ја става околу лице, зема копач и отвара дупка во тврдината. Са вали додека тие спијат, тој ја отвара одвнатре, им ја отвара вратава од тврдината и вика на муслиманска војска: "Халумо, ајер, јуриш, бисмилла." И муслиманска војска влегува силно: "Аллаху акбер." Тие византиците са вали уште спијат, се уплашуваат и муслиманска војска победува и ја освојува тврдината. Меѓутоа тие не научија сега кој е тој што ја ископа таа дупка? Кој е тој што ја отвори вратата? Кој го жртвуваше живот, бидејќи не може да го најдат, да го видат, да го погодат со стрела? Па, меслеме Ибн Абдулмелик грече, нека дојде во мојот шатор тој човек. Кој го ископа дупката, кој ја отвори вратата? Видете сега муслиман искрен, што не сака некој да одлучи. Ла нуриду минкум джазаан ва ла шукура. Инама нутимукум ли вачи ла. Ние го правиме тоа заради Аллах. И ве храниме заради Аллах. Не сакаме ниту фала, ниту надомест за тоа. И вечерта на вечер, тој човек земал шамија. На теку Арабија како е? И вака само очи ни се гледат. Целиот и оди кај шаторот. Селаму алейкум. Алейкум селам. Рече, вие го баравте тој кој ја ископал дупката и кој отвори вратата? Да, рече. Рече, тој има три услови. Видете, драги браќа, кои се неговите услови? Елла тесел анисмихи. Да не прашуваш за негово име. Нема да прашуваш кој бил тој човек. Како се вика? Второ. Елла јекши вечкаху. Да не бараш од него да го открие лице, да го познаваш. И трето. Елла тутиеху джеза. Да не му даваш никаква награда, бидејќи тој не го направи тоа заради награда од тебе, туку тој очекува награда кај Аллах за оджене. Видете што е искреност? Кога имало такви мукмени, такви верници, умето тоа да направи. Значи, пред Рамазан, да направиме цврст нијет. А во Аллахи, вели Абдула син на Ахмед ибн Хамбел, дека татко му рекол, ја бунеје, синко мој, ин бил хайр, ја тика ил хайр, мазилта бил хайр. Направи нијет за последње, Аллах ќе ти голесни постот. Направи ние за добро дело, Аллах ќе ти олесни да направиш добро дело. Направи ние за хач. 6550 евра. Направи ти ние. Ја ти се колнам во Аллах. Кој било од вас да направи ние, било за хач, било за умра. Ако е искрен, вечерва, ќе види како Аллах за желе во неколку наредни години, ќе му го возможи, ако си искрен. Второ, драги браќа, пред да почне Рамазан, да направиме кефрето тоубово или стихвар, да бараме многу прошка на Аллах за оджеле. Тоубе, покаяние, кај Аллах за оджеле. Знаете што е тоубе? Тоубе е арабска реч, арабски збор, што потекнува табе е тубу метаба, оној кој се врача. Ние, трчајќи по дуња, сме се одалечили многу од Аллах. Табе значи да се вратиме каде? Да се вратиме кај Аллах. Да се вратиме кај Аллах. Знаете кој бил најбогат човек на земјава? Сулеман алейхиселам. Сулеман алейхиселам.
Znate, Allah Azze o Gjelle na Suleman Aleyhi Selam mu dade na izbor tri raboti. Suleman, budu tri raboti. El mulk, wal mal, wal ilm. Suleman, imaš izbor, tri raboti. Vlast, znanje, pari. Zemi što se peš. Ilm, odbra znanje. Koga odbra znanje, Allah mu dade i bogatstvo, i mu dade i vlast. Сулейман алейхиссалам, Аллах му е подчинил природата да му служи. Не знам, природата да му служи. Замислен ден, кога летал со во воздух, ветрот го носел, еден доле земјоделец работи на нива, и кога погледа нагоре во небо, рече, Субханаллах, ма атакум, мулки аля Давуд, славен ле Аллах, колку ве почести ова фамилија на Давуд, во небо воздух, да ве носи, како, да речем се, чилим, чаршав да ве носи. Спайдермен. Спайдермен, браво. Значи, и тој човек рече, Субханаллах, славен де Аллах. Ветер го носеше месец натаму, месец наваму. Ни нафта, ни авион, ни Боинг, ништо. Дар от Аллах. Ама човек кој погледна во него рече, Субханаллах, славен де Аллах. Драги браќа, баш кога ми овој збор, ми текне една работа. Да го научиме нашиот речник. Кога ќе кипнеме, да речеме Алхамдулилах. Кога ќе грешиме, да речеме Астагфируллах. Кога ќе се чудиме да речеме Субханаллах. Кога ќе се најдеме во некој искушение да речеме ла хаула ва ла кувата илла биллах. Секој па да го научиме исламскиот речник. Не добро вечер. Асаламу алейкум, после рече добро вечер. Прво рече алхамдулилах, после рече на здравје. И вика Аллах азза ва джалла му го однесе во уши на Сулейман тој збор Субханаллах. И Сулейман му наради на ветер, слези долу. И слезе ветерот долу. Му рече човеку повтори ја таа реченица. Тој збор што го рече, повтори го. Рече, не реков ништо лошко, повтори ја таа реченица. Реков, Субханаллах, славен де Аллах, чисто од секоја мана, колку ве почести вас, о фамилија на Але Давуд. Рече, валлахи, тој збор Субханаллах, од срце изговорен, е повреден, е потежок кај Аллах, од се што поседува фамилија на Але Давуд, а тоа е и Давуд и Сулейман алейхиссалам. И видите се, драги браќа, Сулейман алейхиссалам прави дова куранска. Слушајте се ова дова на Сулейман алейхиссалам. Рабби гфир ли. Аллаху мој, Господару, прости ми. Вахаб ли и подари ми мулкан власт. Ла јамбеги ли ахадин мин баади. И подари ми власт која никој нема да има после мене. Меѓутоа, види што вели овдека. Овдека не вели дај ми власт. Туку вели Аллах прости ми, па после бара власт. А ние денеска бараме власт. Не викаме ма прости ми. Грешка во чекори, драги браќа. Знаете што е грешка во чекори? Ако праиш во кошарка, ти ја зема топка, значи. Значи, Аллах прости ми. Вахаб ли мулкан. Аллах прости ми и потоа дај ми власт. Значи, мораме ми пред да Рамазан. О, Аллах прости ми. Аллах прости ми. Аллах помилувај ме. Тој дај ни сила и мош Аллах да го дочекаме Рамазан со чисто срце. Вели Амар ибн Кајс, туба лимен аслаха нефсеху кабле Рамазан. Блазе на човек кој ќе поправи душата пред Рамазан. Како се поправа душа пред Рамазан? Да речеш, о Аллах, јас веќе никој нема да мразам. О Аллах, јас секому ќе му халалам. И на најголем душман. Валлахи билляхи хадис сахих. Хадис сахих, Улбе ибн Зейд, имаше еден асхаб, се викаше Улбе ибн Зейд. Во битка на Тебук, Аллах Азза ва Джалла ги повика на битка. Пејгамбер ги повика муслимани, ајде муслимани во джихад. Меѓутоа и джихад, и джамијала, и се во живот кошта, драги браќа. Треба припрема, треба оружје, треба камери, треба опрема, треба оружје. Тогаш знаете, ево Бекар го даде цело богатство, оскома, 900 нешто камели, Омер пола имот. И сега, драги браќа, ова битка дојде Улбе ибн Зейд. Запамтите го име. Улбе ибн Зейд. Ало, пегамбере, дај ми камела, дај ми сабја, дај ми копје, дај ми стрела да учествувам во битка. Пегамбер се сомаше, ла еджиду. Немам. Немам. И Улбе навеќе готе да легне и рече, о Аллах, ти повика во джихад. Јас одам кај пегамбера да барам камила,
sabia, meci, strela, copie, da zema mucestu, nici nu nemam. O Allah, ja zvečava. Sekoj koji mene me obsud, sekoj koji mene me ozboruval, sekoj koji za mene klevetel, sekoj koji mene me osavim vo nekoj međlis, vo nekoja sedenka, vo nekoja kafana, vo nekoj krug. O Allah, inni te sadektu lejle mi erdi. Ja zvečava moja ta čest, ja davam sadaka fi se bili la na lov pat. Da li imaš srce da rečeš o Allah ja zvečava ili pred Ramazan mu halala na sekoj musman koji zboruva lošo za mene, koji me ogovaral, koji me ozboruval, koji me osrnuval. Utre denta, vallahi, utre denta, pejgamber sallahu alaihi wa sallam reče, ejnel mutasaddik, ejnel mutasaddik, ejnel mutasaddik. Kada je ono što podeli slušti sadaka? Kada je ono što podeli sadaka? Svi te ne zna, ko je to? Kako, Boži pejgamber, kakva sadaka? Ono je koji slušti, a podeli svajata čest, svet obraz, sveto lice. Reče, ulbe reče, ja ne, ja rasulava, dojde vam reče. Inna Allahe, na vistina Allah se voduševi so tebe. Allah se začudi so tebe i te piše kako zeka mu te kabile, kako priman zekat. Najgolema sadaka, najgolema sadaka. Allah sluši te prima. Zato pred Ramazan, dragi braća, da se popravime. Da popravime odnos so žena. Da go popravime odnos so deca. Da go popravime odnos među nas i među Allah. Da go popravime odnos među našata nadvorečnost i vnatrečnost. Vidiš, mi je nadvorečno, to je mnogo dobro, ama koliko smo natrešli dobro. Da go popravime našiot ahiret, bideći za dunja svi te tršame. Da se popravime pred da dojde ovoj Ramazani šerif. Treto, da go molime Allah za vođalja. Wallahi da go molime Allah za vođalja. Da go molime Allah za vođalja. Znate kako mu neće peka mu sallallahu alaihi wa sallam na Mu'as ibn Jabal, na jedan asfar. Mu neće ja Mu'as ibn Uhibbuk, o Mu'aze jazba Allahi te sakra. Da li ima čovjek da mu se rekao od dunja, ja se saknam u imena Allah. Znači to je sunnet. Znači koga, jedan čovjek mu reče na pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, Boži pejgambere, ja go sakam filan čovjek. Reče, da li mu si kažel? Ne. Odi! Odi, reče mu reče, ja se saknam u imena Allah. Sa nekakav interes. Sa nikakav interes. Te saknam u imena Allah. Da go moliš Allah za očelje. Vidite ga. Pejgamber se selimo li na Mu'as. Ja Mu'as im muhibbuk. O Mu'as, ja ste sakram. Zato nemoj posle namaz. Nemoj posle namaz da zaboraviš da veriš ova dova. I dova potvrdena. Hadis Tirmizi. Hadis sahih. Allahumma a inni ala zikrik wa šukrik wa husni ibadetik. O Allah, pomogni me. Allah, pomogni mi da te spomnuvam. Da ti se zablagodaruvam. I da te obožuvam na najdobar način. Allah pomogni mi. Wallahi Allah ni pomoga. Allah ni otvorna sa srca. Allah ni dava sila i moć ovo što go pravime zaradi njegov din. Allah pomogni mi. Allah dođa Ramazan. Allah pomogni mi. Olesni mi da postimi. Wallahi neko ima šećer ko će dio Ramazan, nema gajne. Allah toliko im olesnila. Toliko ružeto se zdravi. Wallahi gledav predovečer jedan Amerikanska izborila za one koji ima rak. Vika čovjek neka posti za rak. Bideći čelijte od rakot se hrana mnogo so blago i so hrana. Koga posti, vika rakot se suši. Doktor, naučnik. Ovo da ne go reče doktor, ovo mi je prifačan. Ovo da ne reče pejgamber, nije čekan. A čekaj da vidim. Da razmislim. Molite go Allah azze wa jale. Allah azze wa jale da ga upati. Allah da ga upati naši kamili. Da go čuva umetu. Dovate oružje na verniku, dragi braća. Dovate golemu nešto, dragi braća. Udu'uni, astajib lakum. Molite mi se, ja ću mi se odvijam. Četvrto, dragi braća, Ramazan ide, vnimao je s kogo se družiš. Vnimao je s kogo se družiš. Mnogo je važno prijateljstvo. Ja znam da kad večer vam mnogo braća, ovdje kad došle bi deći neko i njegov druga noga, ajde mi u džamija. A da hoće neki kockar će uvijek, ajde odimo kockarnica. Bideći kockarite ne saka da se sami u kockarnica. Nito alkoholičarite saka da se sami u meana tamo. Vnimao je s kogo se družiš. Allah azze wa jalli mu ili na pejgambera sallahu alaihi wa sallam, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Izdrži se oni koji mu se mola na Allah na utro i na večer. Bidi se onih. Bidi se onih koji je pobožan, onih koji je iskren, onih koji je kulturan, onih koji je blag, onih koji je vernik, onih koji je dobar, koji go moli Allah, videći Allah za ođele pokraj njego i tebe će te upati, i tebe će ti dati milost.
Evo ovaj primjer ću ga kažem, ne znam da li, imate slično to. Ovo, dragi braća, ovaj primjer, prvo pa ga kažem vam o javnosti. Turska vojska, slušaj dobro sve, turska vojska vo Irak, vo borba protiv Daesh, znači protiv Idiš, ona što beše islamska država. Имаше една акција да го заштитиме Еуфрат, таа река во Ирак. И во таа битка, драги браќа, после таа битка ги прегледуваат загинатите. И наоѓаат еден војник загинат, шехид. И му побаруваат во џеп, и му наоѓаат во џеп лифче. Биде се, драги браќа, човек кој е свесен за Аллах. Ливче во джеп, јас позајмив 20 турски лири. Тогаш чинеле 5 евра. Јас му позајмив од мојот брат Јос Гут. Јас му позајмив 20 турски лири. Тогашно 5 евра од мојот брат Јос Гут. Ако паднам шехид, ве молам команданте или кој бил од вас, платите му го хакат, сакам да излезам пред Аллах, чист. Кога го прочита командантот, валлахи, кога го прочита командантот, тоа писмо почна да плаче. Види шефот, го дал живот за Аллах. Фамилија остави, жена, деца, меѓутоа знае дека колку да си дал за Аллах. Ако си останал борч, нема дженет. Валлахи, хадис сахих, инна Аллаха јагфир ли шахид. Аллах му простува на шефот се, меѓутоа борч од неја. Тој 20 турски лири, 5 евра. И сега командантот плаше и вика, барајте го сега Јозгут. Барајте го Јозгут. Тој што му дал пари на шехидот. И го барат, меѓу живи нема го. И тој шехид. И тој умра. И тој шехид. Вика, побарајте во джеб. И бараат во джеб. И кој ќе видат во джеб од ливче и тој валлахи. Јас на мојот брат му дадов 20 турски лири. Ако паднам шехид, му халалам. Јас на мојот брат од Кајсери, Кајсери центар на област, град или таму, вие знаете, му дадов 20 турски лири на заем борч. Ако паднам шехид, му халалам. Ихванен аля сурурин мутекабилин, вели Аллах, ва назахна ма фи судурхим мин килин, и ние, вели Аллах, од срцата, наверниците, чем ја откорниме, чем ја исчупаме злобата, да видат како браќа кои ќе бидат потпени на минбери во дженет, инша Аллах таала. Затоа внимавајте браќа со кого се дружите. Оној кој почнал да коцка, верувајте почнал поради коцка. Оној кој почнал да оди по лоши работи, почнал поради таа работа. Внимавај со кого те дружи, во Рамазан дружи се со честни, со искрени. И пета и главна крајна точка, да не дошам многу, пошто гледам вие не кашляте, ќе ми трябва да се бајни, иша. Ерав кадра е на обси. Ерав кадра е на обси. Научи ја вредността на Рамазан. Кога ќе научите што значи Рамазан, во Аллах и ниту секунда нема да губите за джабе от Рамазан. Сега да земам еден диамант. Диамант. И да му дам на некој детов дека. Тоа ќе мисли дека е джамлија. Како ка тебе е? Джамлија? Скокале. Скокале, а? Како ка тебе? Ќе мисли дека ќе е. А тоа диамант вреди милион. Зошто? Па не знаеш што значи диамант, дека со тоа бъди целокупно дуналочко богатство. Научете дека Рамазан е дар от Аллах за оджелле. Научите дека Рамазан е наш шефачија. Ел Куран, во сијаму ја швеани лил абди. Куран и постот ќе сведочат на судни ден и ќе видат шефачи. Постот ќе рече, постот ќе рече, Рамазан ќе дојде, ќе рече, ја раб, ме наатуху, ет таам, во шараб, во шахрат, фе шафиани фихи, о Аллах, овој човек, заради мене, не јадеш, не пиеш, ги остави страстите. Аллах дозволи ми да бидам шефачија, сведок пред тебе, да му ги простиш гравови. Пред да лезе Рамазан, прочитете. Јас земах овде кај со мене, 10 или повеќе се, 4, 6 и таму, 6, 7, 13 книги. Постот на пратеникот, сал Аллаху алейхи ва салем. Ова е хедија, и пишува тука хедија. Хедија, инша Аллах. Значи, како пегамер постот? Што значи постот? Која неговата вредност? Кога Аллах за веќелле од сите работи рекол е саумули во анајзеби. Постот е мој и јас за него посебно наградувам, иншаллах таала. Кога ќе ги научим овие работи,
ce vă ducea că Ramazan zdravi și živi, inshallah ta'ala. Dragi braci, dar vă mnogo, ima mnogo primeri, Allah da ve čuva. Ja sam na kraj, da mi se zablagodaram ušte jednaš, nešto ponesome sa nas, nekoj malko knjigi, koji saka na kraj možda ima, da se zemi, inshallah ta'ala. Ja go molim Allah za vađele. Ovi lisa koji se tuka, Allah za vađele, da im dozvoli da go vidat lisa na Allah za vađele na sudnji od dena. I da vidat oživani u društvu sa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Vi napravite atmosfera, atmosfera kako na Bajramu. Inshallah, vaše život da bude ispolno sa radost, sa sreće i sa bereket. Inshallah. Allah da ga čuva vaše familije, oni je braća koji dojde od Kičeva i od Podaleko i od Bitola i od okolinata. Allah da mu napiše kako nagrada, a posle našte braća od Krivola i Niv. Allah da ga čuva i da ga nagradi za njenu trud koji dovede večera tuka. Da ne dložimo mnogo, ja go molim Allah ovo što kažemo je da bude na kantarot i na mene i na vas na sudnjoj den bagaž koji će se ni se najde pred Allah azza wa jalla. الله دعنا نقضي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.